Mi mandò. Najverojatno vidovte дека има објавено и на веб страна за испит, уште еднаш кажувам, испитот ќе биде минатиот пат и ја направив грешка на место 9 и 8 јуни, значи 9 јуни е планиран, треба да е среда тоа. Зошто не гледам никого, не знам. Имам некој проблем со едниот компјутер. Како и да, значи 9 јуни, теоретски дел, условите остануваат исти, само сакав да посочам дека не е 8, туку е 9 јуни. Денеска е следен час 20 во 10, тука сме, вторник. Вторник имате пливање. Повторно колоквиум што имате, не знам. Така? Да. Така, вчера со колешката која беше и благодарам на известување. Многу сум, не помнам имињем многу, извинете ме. И сега вторник, дали ве направиме повторно во 2 часот, ке можеме? Сакате го може. Кога би одговараве? 2 или 3 или 1? Еден рековме дека е некако близко многу. Вторник, професоре, можеме... Кога ви одговара на вас, зашто во вторник само од 10 часот имаме пливање? Па да, но имаше, има колеги кои што рекоа дека се од други градови најверојатно се враќаат дома. Колку што разбрав, па токму заради тоа. Нив ги прашувам, инако јасно ми е пливање ќе завршите до 12 часот. Па после еден професорен може кога и да ми одговара. Добро, сега искрено не знам зошто, ама не гледам со кого зборувам, нешто ми е... Тамара. Кој Тамара? Тамара е од Скопје? Од Куманово. Супер, имаме представник надвор од Скопје, значи штом тој представник вели дека може во кога, во еден рековме или во два? Може, во еден и во два. Кога сакате? Ајде, нека биде еден. Може? Може. Добро, четврток, исто можеме во еден или ќе се договориме во вторник? Во четврток се смени планот бидејќи ми закажа професорката одбојка на песок од 2 часот предавање. Во 2 ви закажа предавање? Да, а од 12 имаме кинезиолошка. Во четврток, како ви одговара, би можело навечер да биде, како што е... Како што се беше до сега. Можна на сабајле, професор, ако им одговара и на сите колеги на вас? Јас сум станат во 5 часа, така да можем. Исто. Да исклучам стоп шер да се видите на камера реакциите или не? Ако се договориме за во 5? Не, ајде, може. Ајде, нека остане попладне. Може? Okay. До 7? Па, мене ми одговара и... Ајде во 7 нека биде. Во ред. Може? Значи, останува 19. Добро? Супер. Прашање. Мислам дека некој од колегите најави минатиот пат дека може би има прашање. Прашање за нејасни теми. Имаме ли нешто што е нејасно? Нема, не се срамете да прашате, особено кога некој ве прашува многу пати дали имате некакви прашања. И особено ако сте читале и навистина не ви е јасно. Колку да поставите прашање, добро, тоа може, мислам, може и така, ама зошто не? Сами за тоа ќе поразговараме, но не се срамете да поставите прашање. Така да, бидејќи сме големи, ако немаме прашања, а најавивме дека има нејасни теми и мислам дека се договоривме еден од минатите часови да тоа што не ви е јасно да ми пишете и да го разјасниме. Инаку да повторувам уште еднаш темата нема логика затоа што може би само еден сегмент не ви е јасен. Добро, ајде нека останат препораки ве да следен час. Добро, минатиот час, доколку сепак смислите прашање, нормално во текот на часот слободно исконтактирате. Мислам јавете, прашите на крајот исто така.
Се уште сме во тема сила и силина, со тоа што овој пат, минатиот час, супер имавме презентација од примери на вежби, некои искуства, како се работи и слично. И сега целта ни е, основните принципи ги знаеме. Целта ни е да пробаме да направиме некоја комбинација од можеби планче, тоа на крај. Ке видиме и во наредниот период, кога ги обработиме и особено издржливост темата. И брзина исто така. Морам да се вратам назад да прашам дали овој дел е јасен за издржливост и дали пробувате нешто. Ова ви се води како дел од практична настава, нели? И ако сакаме студираме, би требало да пробаме малте ни сам, иако не го работиме на час. Можеме и на крајот за тоа да поразговараме. Сега идејата ми е дека ќе позборуваме малку за функционален тренинг и некои не митови, туку чисто што би значило тоа и каде најмногу се употребува, дали во сила или во некој друг вид на трансформација на способност, но најчесто ќе сретнете во силови способности, затоа е тука ставен како така функционална трансформација на мускулната силова компонента, може и така да се изразам. На почетокот, мало подсетување, го искористив овој момент, затоа што во слайдот што ми е спремен, всушност, презентацијата, сум го запишал ова некаде и не е лошо да го видите уште еднаш и да се подсетите на првиот час за силовите способности, беше токму слична поделба, за слична поделба зборувавме. Ако зборуваме на каков вид може да се подели силината, тогаш можеме да кажеме и на некој ваков вид на подолба, нели? Тоа е истото што го зборував минатиот час. Можеме да кажеме дека се овие моменти, некои субкомпоненти на силови способности и така може да се изразиме. Но во секој случај да повторам, значи зборуваме за маусот го гледате така? Да. Добре, да. Се гледа и презентацијата, најверојатно. Да, да. Зборуваме за статичка сила и сега што најчесто зборуваме за тоа, значи се однесува на задржување и подобруваме стабилност на целото тело, значи подобруваме core stability се нарекува, но во секој случај се зборува за, буквално кога преведете, може би нема логика, значи core stability на македонски, но пробуваме да направиме некоја основна трансформација на мускулната сила на целото тело, каде што ќе имаме некоја основна стабилност, која што е поврзана со мускулите, например, да го задржам телото да биде во исправена состојба. И тоа е дел од core stability. Да го задржам телото во полусклек, значи тоа е веќе малку по-напредна вежба, но можат сите оние варианти ги поминавме, се што може да се изработи. Кога зборуваме за репетитивна силина, тогаш најчесто зборуваме за трансформација на максимална силина. Пардон, максимална сила. Ево овде сум направил ја грешка. Зборуваме за силова издржливост, може да приметите, значи што значи максимална сила, 1 RM. Силова издржливост, значи плюс 20, над 20 повторување, кога работиме над 15 повторување и така натаму. Значи, термините можеме да ги искористиме, например, дека да пробаме да задржиме терет или во полузгиб да издржиме неколку секунди. Значи, гледате сега, во полузгиб да издржиме неколку секунди. Тоа е сепак максимална сила, ама пробуваме да издржиме. Терминологијата најчесто покажува што сакаме да направиме и кога зборуваме за максимална сила да издржиме. Можеме и така да се изразиме, но најчесто се однесува на кога зборуваме за издржливост како компонента, тогаш се кога земете во предвид дека е нешто многу долготрајно. Па значи силова издржливост долготрајно пробуваме да изведеме одреден број на повторување. Хипертрофија, рековме дека е бодибилдерски метод, подобрување на мускулна маса, на кратко ќе споменам, значи што се случува во хипертрофија и зошто ма растат мускулите. Тоа е затоа што ние правиме цепење или трошење или раскинување на протеинските соединенија, на протеините внатре во мускулите и они се трошат. На некој начин правиме микротрауми на мускулните влакна.
и послем со оној процес на компензација за време на опоравувањето, мускулите се опоравуваат, се случува анаболички процес. Значи, катаболизам е разградување, анаболизам е создавање или креирање или возобнување. Се случува анаболички процес, кој што на некој начин ги враќа тие протеински врски или нели ги заздравува микротраумите што се настанати на мускулното ткиво, но после тоа се случува суперкомпензација и за ова зборувавме. Значи сега ги користиме термините кои што веќе се споменати на час. Компензација и суперкомпензација. Суперкомпензација значи дека мускулот ќе го врати своето нели ниво на мускулна маса или на раскинати мускулни врски до некое почетно ниво од каде што бил претходниот ден или пред тренинг, но и ке суперкомпензира, ке врати малку повеќе, затоа што нели логиката беше таква на секој тренинг, не само за тренингот за подобрување на мускулна маса, дека имаме процес на суперкомпензација. Тоа значи дека се враќаме на почетното ниво пред тренингот, но телото и умот или човекот пробува, битието човек пробува да направи малку повеќе во трансформација, значи да надогради или да создаде или да креира малку поголема способност од онаа што е искористена и што е имало на почетокот, за да може следниот пат, нели лаички кажав, за секој случај да направи еден вид на нова база, доколку се соочи со поголем предизвик, тогаш почетното ниво ќе биде многу поголемо, многу поголемо. Ќе биде поголемо отколку претходниот тренинг. Значи тоа е таа суперкомпензација. Но секаде се случува, во секоја трансформација на силова способност, ние ги трансформираме силовите способности на база на таа суперкомпензација, но овдека сакав да кажам дека кај мускулната маса така, нели зошто растат мускулите најевидентно е, затоа што се скрираат нови протеински врски. Споменав, можете си проверите што значи саркоплазматска хипертрофија и миофибриларна хипертрофија. Например, саркоплазматска хипертрофија на ниво на саркоплазма внатре во актомиозинските нишки. Значи, актомиозински нишки, зборувавме за нив, во ниво на саркомера, како се случува контракцијата. Google, отворете, секе ви биде јасно, ебе. Иако нели не препорачувам секогаш на интернет, но добро е да се искористат и алатки. Или миофибриларна хипертрофија, зголемување на бројот на миофибрили. Значи растење на саркоплазматската течност или волуменот на саркоплазмата или растење на бројот на мускулните влакна преку таа миофибриларна хипертрофија. Во секој случај се зборува за хипертрофија, значи мускулот како реакција прави нараснување, тоа е одбранбен механизам. Значи растот на мускулот е одбранбен механизам. Ништо особено. Е, сега ние го користиме како нели форма за да може на плажа кој излеземе летоска да покажеме дека вау, ние сме вежбале, инаку тоа е одбранбен механизам на телото. Репетитивна силина, да, во овој делот на репетитивна силина исто така тука не знам зашто не е ставена експлозивна сила, најверојатно само да видам. Требаше да стои тука и експлозивна силина. Ова репетитивна силина треба да е експлозивна силина, ова ми е стара некоја презентација или стара верзија. И репетитивната силина споменавме, пардон, експлозивната силина споменавме дека се однесува на вежбички кои што се не зборувавме за ова. Да. Ке мора на крајот да направам, ке ме подсети некој Љубомир кој е тука, ке ме подсети за експлозивна силина малку да поразговараме. Во ред. Или може би не е лошо, ке скокнам, се извинам. Ке скокнам, ке мора да го поминеме овој дел на кратко. Експлозивната силина, да, немаме друг час за сила. Експлозивната силина се однесува, како што ја дефиниравме, на движења, кои што се, еве во моментов, не ја знам дефиницијата на памет, но пробам да замислам како изгледа скок во далечина и секе ми биде јасно. Значи, краткотрено, брзо изведени движења. Супер, тоа веќе е дефиниција некоја за експлозивна силина.
И сега, ако се тако вид на движење како што е скокова далечина, скокова височина, постојат и исфрлување, значи исфрлање на разни предмети, кои што се изведуваат во многу краток временски период со генерирање на голема мускулна сила, тогаш зборуваме силина, тогаш зборуваме за експлозивност. Најчесто експлозивните движења и вежби, сега ако ги разгледаме, се однесуваат на вежби кои што се, например, поврзани по скоци, па одиме на поврзани сфрлања. Значи, ја симулираме брзата изведба со генерирање на максимална силина, нели? Но се изведуваат, како што кажа, во вид на повторени поскоци. И кога зборуваме за нозе, може да бидат, нели, за раце, тогаш ќе биде склекче со одвојување од пот. Може да замислите кога правите склек, па се одвојуваат рацете од подот и повторно, кога ќе дојде фазата на слетување, тогаш повторно допирате до пот, нели, на кога не допрете, носот ќе отиде. Но сакам да кажам, со едноставно одбивање од платформа со дланки во опозиција на полусклек и изведба на склек, тогаш вие повторно правите некој вид на експлозивни движења или, како што, нели, кажав, исфрлања. Сега, целта ми е дека во англосаксонска литература се среќава како плиометрија. И сега, што значи тоа плиометрија? Плиометрија значи, имаме три вида. Плиометрија значи ексцентрична контракција. Многу, многу едноставно, сега ќе исклучам скриншер за да можам да ви покажам што значи ексцентрична контракција, ама го барам оваа сликичка ја барам. Супер. Се гледаме, така? Значи, многу пати објасни по биомеханика кючите, кога се изведува придвижување, наједноставен ми е флексија во зглоб на лак да покажам во моментов, кога изведуваме подигнување на некој терет, например, имам некој терет, така, и некоја тежина на дворешни, кога правам придвижување кон, значи флексија, кога правам флексија, тогаш имам концентрична контракција или миометриска контракција. Тоа се синоними. Тоа значи дека мускулните припои се спојуваат. Значи, ќе ги сретнете во биомеханика, му убаво е да ги разговараме тука за да можам да објаснам за експлозивната силина. Значи, кога се приближува или кога правам флексија, кога правам свиткување на дланката, тогаш имам миометриска контракција. Или имам концентрична контракција. И сега замислете дека имам го доволно голема тежина која што не можам да ја задржам и дланката ми паѓа надолу. Значи, ја се борам, сакам да задржам, ама не можам да ја задржам затоа што ова што го држам во тего што го држам во дланка е многу тежок. Во тој случај мускулот сака да задржи, ама не може. Е, во тој случај имаме ексцентрична контракција. Значи, имаме или плиометриска контракција каде што во растегнување, мускулот пробува да направи контракција. И ова е интересен метод, Кајзациорски многу ќе го најдете фино објаснат, и во книгата го има објаснато супер, по антропомоторика, каде што дури се препорачуваат вакви тренинзи, кои што, например, со ексцентричен метод можете да подобрите многу повеќе силина, но ке искусни луѓе. Тоа значи, ако јас можам да кренам 10 килограми, тогаш ќе ставам 12 килограми и не можам да ја кренам таа тежина, но можам во попуштачки режим, што е ексцентрична контракција, во попуштачки режим да се борам и на тој начин да изведувам репетиции во попуштачки режим. И тогаш трансформацијата на силата и силината, зависно колку број на повторување се прави и какви движења, може во сите зглобови. Значи, истото може да се прави во чучнување. Замислете дека сте во исправена состојба и можете максимум да кренете 100 килограми од чучнување во исправање. Се става 120 килограми, например, и вие не можете да ја кренете таа тежина, но можете во попуштачки режим надоле да пробате да се борите со тежината. И тогаш има трансформација на силината.
Значи, уште еднаш повторувам, овој метод се нарекува попуштачки режим или метод на подобрување при ексцентрични контракции, кога мускулот се бори со тежина, а се одвојуваат припоите. Дали е јасен овој концепт до сега? Да. Супер. Молам, во книгата исконсултирате го, проверете уште еднаш и на тој начин ќе запомните. Значи, уште еднаш, еве кажав, миометрија или концентрична контракција е кога припоите се спојуваат, кога имам во овој случај нели, приближување на лостовите, кога имам одалечување на лостовите, кога се борам да задржам, тогаш е плиометрија или ексцентрична контракција, а кога нема движење, како се нарекува? Зборувавме ме на тие час. Изометрична. Изометрична контракција, супер. Значи, плиометрија, миометрија, изометрија. Изо значи исто. Или тоа би било како е концентрична, ексцентрична контракција, да, изометриска, нека остане. Сега, како? Викам, тие три се, ексцентрична, концентрична и изометрична. Да, барав термин уште еден, пошто изометрија, плиометрија и миометрија се во истата група на терминологија. Барав уште еден термин за концентрична и ексцентрична контракција. И сега, принципот на вежбање на овој метод многу е врзан со експлозивна силина. Интересно е, затоа го објаснувам. Принципот на вежбање е баш тој. Значи, ако ја, за мене некоја тежина е 100%, тогаш ја земам поголема тежина од 100% што можам да ја кренам и изведувам, пример, 110, 120, 130 и изведувам тако вид на повторување. Тоа значи дека ќе попуштам, па следниот пат ќе треба некако да се наместам за да можам да дојам повторно во оваа позиција, па повторно ќе попуштам, инаку не може да кренам нагоре, нели? Ви го објаснив овој принцип минатиот час кога зборував за особено тие што не може да направат ниту еден згиб. Значи, не можете да направите еден згиб, вие имате дефицит на максимална сила и треба што можете да искористите момент каде што ќе се потфатите на вратилото, нели во потфат, уште греша студенти ми праќаат видеа со надфат. Згиб. Во потфат, значи постојат и вежби, и тестови можеби кои што се во надфат, но ние овој тест по рекурлиш го работиме во потфат. Во потфат ќе дојдете со брадата над вратилото, над пречката или дрво или било што и пробувате да попуштате надолу затоа што не можете да се кренете. Тогаш работите во овој режим, миометриски режим, плиометриски режим или контракцијата е ексцентрична контракција. Значи, мускулните припои пробуваат да задржат, ама се одвојуваат. Тоа е исто како да правите некои истегнување, ама немате контракција. На овој случај, при контракција правиме истегнување. И сега, што е тука поврзано и како се изведува, например, експлозивната силина. Експлозивна сила, рековме дека тоа се плиометриски вежби и сега доколку направам еден скрин шер, што би се случило ако изгугламе едноставно плиометрија. Тоа ќе видите што се ке се случи. Еве го, плиометрик, и тоа не мининг, туку тренинг. Примерчето што го објаснив со скокот, пардон, со плесокот, со изведба на склекови со плесок на пример, тоа е буквално се работи за плиометриски тренинг. Може да приметите дека се она што се однесува на плиометрија се покажува во вид на, сеќавам видиме, се покажува во вид на скокови, на кратки и зошто не ми се вадат видеата, на кратки експлозивни движења кои што генерираат огромна енергија за многу кратко време, значи може да види тоа се наскоци на пример на со промена на ниво. Имате некоја основна плиометрија која што се изведува на терен од едно ниво на исто ниво, од едно ниво на друго ниво, со тоа што може да биде или наскок на повисоко ниво или да биде доскок од повисоко ниво на пониско ниво. Прогуглете ги овие работи, се што е поврзано со плиометрија се однесува баш на користење на подобрување на експлозивната силина. И сега, зошто ја нарекуваат плиометрија? Тоа е интересен момент. Плиометрија објаснивме што значи. Значи попуштачки режим.
Така. Во било која литература западна за тренинг, всушност сега во последно време не, но во старите литератури која се зборуваше за плиометрија, имаме една книгичка многу интересна за планирање на силов тренинг. И таму кога дојде моментот за плиометрија, вика таткото на плиометрија Верхошански. Доаѓа од руската школа, не само плиометрија, него туку генерално сите тренинзи доаѓаат некако многу повеќе од овој источниот блок, затоа што таму методите за трансформација и за задавање на тренинзи може би биле малку побрутални, ама имале во тоа време и се уште најверојатно имале добра научна основа за се. Правени се истражувања на голема популација и нели се. Кога се прави истражување, например, во некоја земја, како што е од источен поранешен блок, тогаш нема прашување дали може или не да се тестираат дечињата, да го се тестираат во училиште. Сега во демократијава, за да, што е нормално, за да направите едно тестирање, треба да се подпишат сите председатели на земји членки во Европска унија за да може да се спроведе едно истражување. Не можам да кажам сега дека тоа не е погрешно, тоа е точно, апсолутно, не можеме ние туку така да тестираме, но сакам да кажам во тие години кога ќе ме разберете, например, и пушењето било дозволено во затворени простории, а сега нормално е дека не треба да биде дозволено, па и на овој начин не се прашувале многу луѓето и правеле огромен број на истражувања. И затоа може би тогаш во тој период овој науката во спортот во источниот блок, особено во Русија, некако многу повеќе напредува. Но да се вратам на целта, е дека интересен податок е каде што нели во постара литература западна луѓето декларира дека татко на плиометрија е Верхошански. И сега да се вратиме назад. Кога веќе зборуваме дека има разни поскоци, значи краткотрени експлозивни движења со промена на ниво, со исто ниво, со нели со исфрлање, чека да видам тука дали може да се најдат некои исфрлања. Да, дури еве и оваа слика каде што работи ова е некој функционален тренинг кој што може би наликува на плиометриски тренинг, затоа што пробува медицинката да ја нели насочи со некои брзи движења во засук со телото, така, и слично. И сега ќе се вратам на едно примерче, кое што треба да ни покаже всушност што се случува при скок во далечина. При скокот во далечина, едноставен е, не е само дека се работи нели за скокот во далечина, туку дека се работи за основната логика на нештата. Само потврдете ми дали се слушаме, да не ми паднал интернет. Да, да. Се слушаме, професор. Супер. И сега, јас повторно кажувам, логиката е иста за сите мускулни групи, за секој зглоб. Но едноставен е примеров со скок во далечина, затоа што прилика знаеме што значи тоа. Позиција број 1, почетна положба, телото е во исправен став, рацете се нели некаде прирачи и слично позиција. За да направам или изведам скок во далечина, што треба прво да направам? Дали сте приметили дека некој скока со исправени нозе? Не. Сите пробуваат да се спуштат надолу. Значи, први, да земе замав, или да земе залет, или да генерира можеби некоја енергија, некоја силина. И сега ова спуштањето надолу, доколку разгледуваме каква контракција прави мускулот квадрицепс или трите глави кои што одат преку коленскиот глоб. Во спуштање надолу каква контракција прави? Ексцентрична или концентрична? Значи, миометриска или плиометриска? Концентрична. Миометриска. Не е концентрична. Не е ни миометриска. Туку е плиометриска, мускулите се растегнуваат во попуштачки режим оди надолу. Дали е јасно ова? Значи, еве на кратко ќе исклучам. Тоа е истото како да замислете, сега ова е обратен зглоб тука. Затоа што ова се флексори, а квадрицепсот, трите глави се екстензори во колено. Значи, тоа е исто како да правам нешто во овој момент, значи да се борам. Ајде ќе вратам назад. Значи да се борам со мојата тежина за да преминам во
получучен. Значи, јас се борам со мојата тежина од целото горниот дел од телото, се спуштам надолу, иако во прв момент ова не делува, нели, дека е некоја голема тежина, затоа што ние сме навикнати за изведба на вакви движења. Но, за мускулите, трите глави од мускулот квадрицепс, ова е ексцентрична контракција. Значи, ова е плиометриски режим. Пробува да кочи надолу. Значи, со мускулна контракција, да го закочи движењето на телото надолу и во еден момент да застане во получучен. Дали е сега може би јасно? Зошто се случува плиометриска контракција? Најверојатно не. Ај ке пробам преку изведба на трицепс. Трицепс е екстензор. И сега, ако сакам јас да буткам некоја тежина која што е 90% или 10 кг, можам да ја бутнам. И тогаш јас се буткам сега да ја приметувате дланката. Јас се буткам надолу. Така, тогаш употребуваат овие мускули кои што се на задната, кои што се екстензори во зглобот на лактот, или кои што во овој, значи, во овој случај прават концентрична контракција. Они се приближуваат, еве, ако може да приметите, припоите на мускулите се придвижуваат. Така, кога правам или концентрична контракција, се приближуваат. Но сега замислете дека ја имам, ако сум легнат, и како се нарекува вежбава која што е во лежење за трицепс, во лежење на клупа за бенч клупа? Скул крашер, мислам дека просим. Ајде уште еднаш. Скул крашер, за ова, ако прашувате на бенч. Супер, на таа мислам, да. Значи, сега замислете дека ја имам некоја тежина која што е 120% од мојата од можноста да кренам. Значи, сум можел 10 кг да бутнам на напред, ама сега земам 12 кг. Ја не можам да ги бутнам тие, исто како ке бицепсот, туку можам само да кочам надолу. Тогаш има екцентрична контракција. Значи, тоа е плиометрискиот режим. Истото е. Со тоа што затоа кажав сега, овде може би ве збуни кај бицепсот, тука се флексори, а овде се екстензори. И сега замислете го... Ајде, како? Кога правиме екстензија, концентрична фаза, така? Кога... во овој случај, да. Значи, треба да знаете како... Во овој случај, кога правиш екцентрична контракција... Не, пардон, кога правиш... Ти за екстензорите правиш концентрична контракција, нели? Ама тоа изгледа дека се... Дека ја исправаш раката. Тоа е екстензија. А во овој случај... Фактички на мускулите, и тоа е екцентрија. Екцентрија нема. Ај уште еднаш, не те слушнав. Викам, тоа е фактички издолжување на мускулите, бидејќи ја така ги знам. Концентрија е кога мускулите се кратат, а екцентрија е кога мускулите се издолжуваат, а изометрија е кога се во одредена почетна положба или завршна положба. Ај правим вака сега, да нема екцентрија и концентрија, него има концентрична контракција и екцентрична контракција. Значи, тоа се некои жаргони кои што може би користат, ама не се точни. Екцентрична контракција е кога мускулните припои се одалечуваат. Е сега. Да, ја го знам како издолжување на мускулите, а концентрична е кога мускулите се кратат. Не знам дали ме разбирате што се... Да, да, разбирам, ама не се дефинира на тој начин. Значи, не се кратат мускулите, туку, окей, може би растојање, мускулот се намалува, нели, на некој начин. Поентата е дека, не можам да ви опишам сега, поентата е дека се припоите на мускулот, еве, окей, бицепс е наједноставно. Значи, замислете дека бицепс брах има припој долу на подлакт, и има припој некаде горе на хумерус. Значи, кога правам концентрична контракција, тогаш тие припои се спојуваат, се приближуваат еден кон друг. Е, сега... Фактички, е тоа сакам да кажам. Фактички се скратуваат мускулите. Ако идеме надоле на концентрична фаза, односно на екцентрична, тогаш мускулот се издолжува. Добро, може да на некој начин да кажем, инаку во суштина не ги скратуваме мускулите, но тоа е мускулно еластично ткиво, нели? Да. Во ред. Е сега флексија и екстензија, значи екстензија е кога работат мускулите екстензори, хоп, буткам на напред, а флексија е кога работат мускулите флексори или влечам. И сега во коленскиот зглоб тогаш
Ајде, ако вратам овде, во коленскиот зглоб, што би било квадрицепсот кој што доаѓа нели преку коленото од одзгора, тога што е екстензор или е флексор? Кога, од доле, кога се креваме нагоре, екстензор на коленото. Секогаш е екстензор. Да. Они се секогаш екстензори. А флексори во овој случај во зглобот на колено, кои се? Мускули. Кои мускули се флексори? Мускулите од задната страна на ногата. Глутеус максимус. Ба, глутеус максимус е... Па и не е баш флексор. Не е флексор. Та, флексор. Да, тоа е екстензор на колка. Флексија во оваа варијанта прави бицепс феморис. Така? Да. Значи, мускулите од задната страна на надколеница, тие се флексори во оваа варијанта. Што ги зборевме во претходниот тренинг. Да. Во претходниот тренинг, претходниот час. Точно. Е, сега, значи, тука е убаво да направите разлика што се мускули, значи, што се екстензори, што се флексори. Ако разгледуваме, например, флексори, екстензор е трицепсот, флексор е бицепс на рак. Потоа, како му доаѓа, мускулите на грбот се зависи која ме еректор спинаја, мислам дека беше екстензор. Мускулите на мевот, мевните мускули се флексорни мускули. Значи, они пробуваат да свиткат. Пробуваат и екстензорните мускули да свиткат, затоа што мускулната контракција секогаш со нели најчесто со концентрична контракција, но нас не делува кога го влечат лостот, морам пак да исклучам. Значи, кога екстензорите го влечат овој зглоб, кога екстензорите, значи тоа е мускулот трицепс нека биде, кога го пробува да направи концентрична контракција, кога ги влече лостовите, овој горниот лост, тогаш изгледа дека се исправаме, нели? Но во секој случај има концентрична контракција за да може да се изведе тоа. Така функционира системот на лостови. Ова ќе ви биде поубаво објаснато во биомеханика, но мораме да го допреме малку и тука. И сега да се вратам назад на тоа што сакам да објаснам. Значи, од позиција 1 во позиција 2 имаме попуштачки режим за мускулите, за мускулот квадрицепс или за трите глави од мускулот квадрицепс. И во тој случај имаме плиометриски режим на работа. И само заради ова, англосаксонската литература или западната цивилизација ги нарекува вежбите со скокови плиометрија. Заради ништо друго. Значи, оваа фаза, која што е предходница на фазата скок, каде што најмногу се генерира експлозивна силина, е всушност моментот каде што нормално ни доаѓа инстинктивно да направиме вако вид на изведување, кај скоков до далечина, спуштање надолу, затоа што ние можеме и со полуисправени нозе да скокнеме на некој начин, или со исправени нозе да скокнеме, ама нема да има ефект, значи нема да направиме 100% од она што можеме да го покажеме. Но сега, како што кажав, значи, позиција 1 исправени, позиција 2 се спуштам надолу, правам некоја плиометриска контракција на мускулите, кои што најверојатно се главни се тука правам плиометриска контракција на глутеус. Разбирате? Значи, на целата екстензорна група која што влегува во ова движење на мускули. И во одреден момент јас пробувам да направам експлозивно движење. Значи, до овој момент, фаза 2, пред да скокнам, нема експлозивно движење. Но кога ќе тргнам во моментот да генерирам енергија за да направам движење кон напред, кон десно, во случајов, тогаш има експлозивно движење. Значи, на експлозивното движење му предходи плиометриска контракција или екцентрична контракција секогаш. А кога ќе дојде моментот дека јас треба да скокнам напред или да направам одбивање во позиција на склек, значи, од подот, да се одбијам од подот, тогаш има експлозивна силина, генерирање на експлозивна силина. Е, сега, зошто се спуштаме долу и до кај се спуштаме долу, ова е научено движење, и зошто ни помага спуштањето надолу или работење во овој попуштачки режим. Ако ви текнува по флексибилност, темата флексибилност, зборувавме за muscle spindles или мускулни вретенчиња, кои што прават еден стреч рефлекс.
И сега замислете дека ние на овој начин преку ова сепак е концентрична ексцентрична контракција затоа што ние ако одеднаш попуштат мускулите ќе паднеме надолу, нели? Но тие го задржуваат телото на некој начин за да може да направи да направи спуштање, но во одреден момент ја користиме информацијата од малите мускулни вретенчиња дека мускулот е истегнат малку повеќе од она што треба и тие влегуваат како помош при генерирање на експлозивната силина во фазата која што следи. Значи тоа е замислете како пружина, морам па исклучам, како пружина која што ја набивате надолу и која ќе пуштите она ќе одскокне, така? Сега малку е пластичен примеров, така? Можеби не соодветен на мускулот, но би требало да направи нешто исто. Ние кога во фазата на спуштање надолу кога го истегнуваме мускулот, тогаш се појавува екстра информација во централниот нервен систем дека ќе дојде до истегнување и му вели генерирај сила. И тогаш кога ќе генерира сила, тогаш кога ќе дојде тој момент дека јас треба да скокнам на напред, тогаш ќе се вклучи една компонента повеќе од како помош, како информација од тие мали мускулни вретенчиња дека да треба да скокнам и да кога ќе скокнам напред да се вклучи екстра помош. Е сега ако пробате да изведете скок во далече, ќе ве исклучев. На место ширке направив еден митинг. И сега дали ќе биде исто скокањето доколку пробаме да скокнеме на овој начин од еден, се спушташ долу оштро и оштро скокаш напред или почетна положба ни е да ни е број 2. Дали ќе биде исто или постои разлика? Како беше прашањето, професор? Прашањето е дали едната варијанта е класично скокање во далечина. Се спуштам, одскокнувам, така? А второто, значи почетна положба ми е исправено. А втората опција е почетна положба ми е во получучен. Значи ја задржувам во получучен и од тука пробувам да скокнам. Нема да е исто. Секако. Значи, нема да е исто затоа што ова предходно што го објаснив е помошта која што нас ни помага да генерираме малку повеќе од експлозивната силина која што имаме. Значи, ние на овој начин, ако почнеме од позиција 2, без да имаме спуштање надолу, без да имаме плиометриска контракција на мускулите надолу, значи, во задржувачки режим, во попуштачки, тогаш ние ќе скокнеме може би 70-80%. Но, во варијантата прва, каде што, како што нормално подскокнуваме, значи, од исправена положба се спуштам па подскокнувам, тогаш ние го користиме оно што ни е природно дадено, таа генерирање на тако вид на сила заради стреч рефлексот кој што се јава во мускулите и тогаш може да направиме максимум од оно што да покажеме нашата латентна димензија всушност која што имаме во себе или моторичката способност, субкомпонентата на силината, да ја покажеме субкомпонентата експлозивната силина. Дали ова јасно до тука? Да. То, баш ми е драго, супер. Ако да, јасно. Супер. И сега, подобрувањето на експлозивната силина или конкретно ако се работи за скок во далечина, се работи на неколку принципи. Но што може да подобриме? Најмногу се подобрува техниката и заради тоа можеме да скокнеме малку подалеку. Експлозивната силина исто така може да се подобрува ако ви текнува, тамо зборувавме дека некои хередитарноста е висока кај експлозивната силина и се наследува 70-80-90%, зависи кој автор го цитирате. Значи е многу повисоко од издржливоста, наследност. Значи дека ние не можеме да ја трансформираме многу, но може да го подобриме резултатот во скок во далечина, например на база на учење. Ние учиме како да скокнеме. Некогаш инстинктивно е, некогаш треба да некој да не коригира па да не каже ало не се спуштај толку долу или кога ќе се спуштиш во фаза 2 долу веднаш да одскокнеш надолу. Бидејќи ако сега од фаза 1 во фаза 2 се спуштите и причекате, тогаш не може да го искористите тој стреч рефлекс кој што ќе се генерира, туку тоа ќе биде исто како да почнете од фаза 2 да скокате. Детекнувам. Така да
подобрувањето оди на база на, на техника најмногу, но и нормално генерирање на трансформација на оваа експлозивна силина, па може да кажеме дека оди на база на исто така вежбање или зголемување на депоата на креатин фосфатот, значи неколку компоненти се, но се заедно кога ќе земеме, тога зборуваме за подобрување на експлозивната силина. Супер! И сега ние скокаме од едно ниво на друго, но за да ќе го искористам вториот пример за да ви објаснам што поточно, што, како експериментално се докажува, што се случува точно во оваа фаза каде што има истегнување. И сега, позиција 1 е веќе на друго ниво, значи не сме на истото ниво како што скокавме предходно. Туку сме качени на 40 до 60 сантиметри платформа, една клупа, било што може да ставите, нешто што е стабилно. И сега тоа ни е позиција 1. И сега гледајте, ако ја приметите позиција 2 каде е, значи и на горната слика и на долната, ние сме човекот е на истата позиција. Пробува да наскокне, не да скокне, значи не генерира сила никаква, туку само да се спушти долу на оваа втора слика каде што покажувам, да се спушти долу и во тој момент во спуштањето тогаш прави екстра надразба на малите мускулни вретенчиња и тука има малку повеќе генерирање на информација дека мускулот е истегнат и има малку повеќе генерирање на експлозивна сила во целото движење. Па можете да видите сега 100% што се случува оваа жолта линија, каде е 100, каде е жолтата линија доколку скокнеме од некое различно ниво на подлога или отколку скокаме од истото ниво на подлогата и пробуваме нели да изведеме скок во далечина. Значи целта на промена на ниво е само допирањето или информацијата туку да го искористиме оној момент на muscle spindles или на stretch reflex кој што може да се генерира во телото, во мускулот, и тој да ни помогне да покажеме поголема експлозивна способност. Со тоа што морам да кажам, дека овде исто така, кога има доскок, значи од различно ниво, кога правите доскок на пот, тогаш и ексцентричната контракција на мускулите исто така поголема, значи треба многу повеќе да прикочи, отколку во позиција 1. Окей, дали е јасен овој концепт? Да. Супер. И сега тоа значи дека ние кога го изведуваме тестот скок во далечина, тој е опишен дека се работи на овој начин. Не може да правиме читинг или лажење, нели? Ако може, ама тоа нема да биде правилната изведба на тестот. Но, како вежба, апсолутно ова може да се задава. И овие наскоци, пардон, доскоци од некоја платформа или... Чека да видиме, овде имаше плиометриски тренинг, интересни работи, каде што има дури и наскоци на платформа. Тоа се вежбите кои што се коевеви во оваа позиција овде, пардон, во оваа слика имате наскок на платформа. Значи, повторно, тука се пробуваме да изгенерираме поголема, да изгенерираме експлозивна силина во краток временски период и да наместо да скокнеме во далечина, скокнеме во височина, но и да направиме прикочување кога ќе дојде другото ниво или од другото ниво овде е платформата. Се тоа финти кои што ја зголемуваат експлозивната силина, бидејќи нас на крајот не интересира како да подобриме нешто. Нормално кога имате клиент, морам да посочам дека дечињата сакаат да скокаат, може да се задаваат скокови нормално, но не мора да се задаваат некои вакви типови на поскоци, затоа што експлозивниот тренинг е сепак за малку повозрасни луѓе, но не дека треба да го забраните да проба детето да скокне на некоја ваква клупа или кутија да наскокне. Но кога се задава тренинг, обично експлозивен тренинг е високоинтензивен и се задава за повозрасна категорија на луѓе, може и во пубертет да се зададе, нормално. Но не мора да биде како структуриран како посебен тренинг за дечиња. Дечиња треба да имаат оформување на основна моторика и сите можни движења за нив што се едноставни да се задаваат. И сега колка број, сакав да кажам, нема да ни биде целта да
кога задавате тренинг, да го објаснувате принципот на стреч рефлекс или принципот на ексцентрична контракција. Поентата е вие да знаете дали тоа движење ги исполнува условите за експлозивно движење. Ако ги исполнува, го задавате кога правите експлозивен тренинг, тренинг за трансформација на експлозивната силина. Ако не исполнува движењето услови, не го задавате. Значи може да исполнува за некоја друга трансформација. Најчесто се задава 30 на вежби, кои што може 20 до 30 вежби, кои што може да бидат, например, 20 до 30 вежби, 20 до 30 серии. Сега вие можете да одберете 5 вежби, кои што ќе ги повторите 6 пати, тоа ви е 30 вежби. Така? Во една репетиција, например, значи дека, пардон, една репетиција, една серија, значи дека правите 5 до 10 вакви наскоци на бокс, на кутија. Разбирате, значи повторно оди преку повторување. Некаде може да биде да успеете да направите само едно движење. Тоа се важи како една серија, значи една репетиција. Принципите се исти. Но поентата е дека овде, за разлика од вежбањето бодибилдинг, морам повторно да исклучам, значи бодибилдинг, пример, или силова издржливост, тука работиме со одредена брзина, нели? Дури ке бодибилдингот се препорачува да се работат движбите со полека, затоа што на тој начин се шокира мускулот, нема потреба од голема брзина. Силовите вежбите за силови издржливост, да, тие може нешто, да, мислам, одбирате некоја прикладна брзина со која што ги изведувате, но ке експлозивните движења, брзината треба да е голема на изведба на движењето. Значи, прво да направам так-так, па ако треба пауза, не пауза, туку ми треба време да се спуштам од платформата, па повторно так, значи да направам веднаш експлозивно движење. Ако го нема тој момент, тогаш не се задоволува принципот за трансформација на оваа експлозивна компонента или експлозивна силина. Супер. Дали има нешто што не е јасно во овој дел? Одлично. Мислам дека имам една книгичка која што се нарекува плиометриски тренинг. Само да видам дали ја имам. Супер би било ако може да ја прикачите, професор. Па види се, овој линк ви е оставен на вас за книги. И само да проверам, во хартиена форма имам сигурно. Не, ова е пулсметрија у пракси. Тука ја немам. Ја имам во... Има нешто слично? Да, сигурно. High intensity training во... Оваа книгичка ја имате во линкот каде што го споделив. И тука има некако обратне, ајде, зашто е вака направено. Но има примерчиња на вежби кои што може да ги искористите. Да, и се однесуваат на вежби за плиометрија. Сега тука има и некои други. Ова е некој загревачки тренинг. Но сигурен сум дека има и вежби за плиометрија, затоа што обично овој high intensity intermittent тренинг се однесува на вежби кои што се експлозивни и го задоволуваат овој услов на трансформација или користење на експлозивната силина. Затоа што можете и бицепс да изведувате, мислам да изведувате на скотова клупа вежби кои што ќе бидат за експлозивна силина. Само да видам. Еден час. Ке треба да направиме голема пауза. Ја има и оваа книга прикачена и тука имате вежби кои што се слични на брзина. Пазете, ова се однесува, брзината е малку блиска до експлозивноста. Агилитито е брзина, експлозивност и координација. Они го нарекуваат еве и квикнес тука, така да може да се искористат примери на вежби и од оваа книга. А доколку точно ве интересира плиометрија, тогаш кога ќе се видиме, ќе ја оставам, па може да направите фотокопија, што е, нели, спротивно на авторски права.
Но погледнете ги на овој линк, погледнете ги овие две книги, разгледате ги сите книги, неба дела сум ги оставил, и оние вежби кои што се однесуваат на наскоци, поскоци, скокање со јаженце. Точно е плиометриски тренинг, кој што нели, може да биде некоја издржливост, подобруваме во плиометриски услови. Па доколку правите скокање со промена на платформа, тогаш и учите некоје движење и работите експлозивност. Еве ги овие, овде има агилност, да, ова е повеќе на агилност и брзина. Останува таа книга што е за плиометрија у пракси? Не. Плиометриски тренинг на хрватски е. Да ме исконтактирате кога ќе се видиме, па можам да ја споделам. Овој дел го завршувам за експлозивна силина. Дали имате некое прашање? Ке сватам дека нема. Значи, овие се тие субкомпоненти за кои што ќе зборувам. Уште една статичка сила, репетитивна силина, па тука има максимална сила, силова издржливост, хипертрофија. Овие термини ќе се подобруваат. Пробајте да разберете што значат, да ги објасните, користете убава терминологија и нема да имате никаков проблем да се разберете и со клиенти, и со луѓе кои што немаат образование како вас, нели? Сепак вие студирате, студенти сте, ќе завршите, утре ќе имате диплома за високо образование и ќе треба да им го објасните принципот. Инаку нормално ќе научите и некој што нема високо образование, но да го задржите вашето ниво. Тоа е целта, значи да ги разбирате суштината, да ја разбирате на нештата. Инаку тренинг да зададете од џеп е многу лесно, ама нема не е функционален. Океј. Околу интензитетот на оптоварување постојано зборувавме, што значи надворешен отпор, број на повторување, број на серии, време на одмор, јасни ни се овие концепти. Ќе треба само да си ги повторите, периодизација, нешто зборувавме, колку пати во недела, макроциклус, да видам што има. Аха, да, супер, на пример кога работам во понеделник. Се извинувам, само ќе морам на кратко да се исклучам. Тамара, ако можеш после напиши ги во група професорите што не знаеме кои што они се. Се извинувам. Можете да приметите дека доколку работам во понеделник, убаво е да направам 24 часа или 48 часа всушност одмор за да работам во среда. Доколку некој тренира професионално, тогаш да мислите дека во вторник исто така ќе работи нешто друго. Но дозволете и на способността која што ја сте ја тренирале или опфатиле или сте ги шокирале мускулите со таа способност, например, и телото во понеделник, да му дадете барем 48 часа за се одмори. Така да среда ќе биде следниот тренинг или петок. Тоа би значило преку еден ден. Во втора седмица или број 3, каде што пишува тука, може да видите понеделник снимале некој тренинг кој што е со црвено, многу високо интензивен. Во вторник само еден тренинг за сила. Во среда веќе задаваме некои два тренинга. Не знам зашто се, не е ни битно тука, но во четврток задавам повторно еден тренинг за силови способности. Може да се случи дека, например, во среда првиот тренинг ќе биде за силови способности, вториот тренинг ќе биде за нешто друго. Тоа зборувам за искусни професионалци, во кои професионални спортисти. Но ова ќе го учите малку повеќе во теорија и методика на спортски тренинг, нешто ќе презентирам јас наредната недела, чисто да ги знаете концептите, дека на телото му треба одмор, послен тренинг. Не може да ја тренирате постојано истата способност. Може, доколку сте бодибилдер, пауерлифтер, маратонец, па тренирате издржливост. Спринтер не тренира секој ден спринт. Значи, атлетичарите не тренираат секој ден брзински способности, ке кажеме зашто се појава некоја брзинска бариера, затоа што се заморува централниот нервен систем. Но овие ваквиве малку пофункционални способности кои што се, тие може да се трансформира, може да се работат секој ден. Сега, да, сакам да ви покажам нешто што се нарекува плиометриски тренинг. Но првен ќе го објаснам концептот, што би значило. Вели функционално трансформирање на силината. Функција значи на нештата да им дадеме задача, да им дадете функција, да не биде само сурово растење на мускулот, туку мускулот или телото, или движењата да ги ставиме во функција, да може да бидат,
да ги искористиме за, за движење, да не биде само нели за покажување за на плажа. Не ме разберете погрешно, имам респект спрема нели бодибилдинг и се, дури вода ми насока, фитнес и бодибилдинг. И тоа е еден тотално различен концепт нели на на користење на како да кажем, на манифестирање на, на телото. И тоа е за почит, секако. Но сега зборуваме за силина или трансформација на силината, може би, кај спортисти други, кои што не се бодибилдери. Па треба, покрај тоа што ја трансформираат силината, ама да ја дадете функција на, на овие способности, на оваа способност, всушност, на движењата. Па затоа зборуваме за функционално трансформирање на, на силината. И сега, објаснив на кратко еве што значи тоа, да има активност, да има цел, да, да извршува одредена задача, не мускулот, туку движењата да извршуваат, да решаваат можеби некоја задача. Ова е поврзано со учење на нови движења, со координација и така натаму. Па сеа нели е секој тренинг функционален? Па не е. Ке видиме во примерите што би значило функционален тренинг. Најверојатно имате веќе некоја информација, но ке го образложам и тоа. Че треба да ја овозможи на индивидуата да остварува активности, да, да, да ги стави мускулите кои што набабриле, кои што нараснале или хипертрофирале или добиле на сила, да ги стави во функција, да не биде само дека ја можам да подкренам на бицепс на 50 килограми, а да не можам да, да изведам некоје движење со мускулите флексори или со мускулите, не бицепс, туку ето, мускулите флексори, и да ги ставам во функција, например, кога играм кошарка. Разбирате, тоа е финтата да, да се трансформира силовата способност, но да се стави во функција на крајот. За движењето зборувавме што значи микро и макро космос, дека секаде се, се случува. Да, вели има движење и на вежбите на справи. Има, но тамо, како што кажав, и на бенч преса треба да го научите движењето. И тоа движење кој ќе го научите, веќе е научено. Ама дали може да се трансформира, да се искористи силината која што ја добивате на бенч за да можете во некоја друга активност. Може, точно, но треба другата активност да направите шаблон во глава, значи да ја решите другата активност за да можете да искористите ова веќе трансформирана мускулна сила и на тој начин ја ставате во функција мускулната сила која што е трансформирана преку вежбата за бенч. Но тоа се вежба, нели? И сега, зошто функционален тренинг за сила е толку различен од вежбите, само вежби во теретана? Затоа што најчесто се зборува за повеќе зглобни движења. Ај во овој момент првин ќе ви пуштам нешто што е примерче од наши колеги. Надевам дека не е ова, туку треба да е, треба да е ова. Ова се Огнен, Фитнес Револуција, Данијел, мој тренер, и Филип. Фитнес Хаус, мислам дека е негова. Да, ако знаете на Партизанска Фитнес Хаус ресторан, така, го препознаваме. Да, да, да. Епа, Филип, е, Филип почна во Фитнес Револуција со Огнен заедно, но се префрли повеќе на исхрана во тој момент. Значи, они изведуваат еден интересен функционален тренинг, стварао е видеото од 2013. Принципите се тие, чисто може да видите, значи, какви се вежбички, ке видите и јас што сум применувал какви вежби кај спортисти. Но поентата е дека, например, Данијел со чисто функционални тренинзи накачува мускулна маса во периодот кога го отвори студиото и се. Сам да кажам дека и овој тип на тренинг може да направи трансформација на мускулна маса доколку се изведува на или на интересен начин. Сега гледате овде, ако го приметите конкретно Данијел, он изведува движења, чекори, кои што може би се ланджис, ама не се изведува чисто во теретана, туку го придвижува телото во простор. Не дека ова е единствена вежба, не дека ова е единствен правилен начин, туку концептот е битен, дека има придвижување на телото во простор, дека има повеќе зглобни движења додека работи со рацете. Во оваа варијанта ќе вратам повторно, може да приметите дека кога работи со јаже, Огнен,
него бутка јажето надолу, туку го подига нагоре, го влече. А може да го работи и со буткање надолу со рацата. Но секако се повеќе злобни движења. Тие што имале шанса да цепат дрва, може да примета дека може да ги боли после утрената да им почувствуваат болки во мускулите од глутеус, од лист, од грб, од се. Цела мускулатура генерално. Зошто? Затоа што вистински целата мускулатура се вклучува. Принципот на работа него мислам, го објаснив дека се повеќе злобни движења во простор, влечат возило. Разбирате, привлечење на возило, тога се употребуваат мускулите од задната страна и треба да генерирате сила. Многу се едноставни тие концепти. Е сега, колка број на повторувања прават и колка број на вежби, не навлегувам во тој момент. Мене ми е битно само да ги разбереме основните принципи на, например, оваа вежба на што ја прават конкретно на влечење на возило, колку и да делува смешно или не, е функционално, телото е ставено во функција. Јас имам модифицирано кај фудбалери кои што влечат чешол за трева. Зошто? Затоа што на тој начин оние ставаат во функција целата мускулатура на задната страна на телото. И зошто не во период од 20 секунди да направат еден вид на дали, ваква ставање во функција на мускулите. Не само вежбање, колку да нараснат. И да се стават во функција. Супер. Значи, повеќе злобни движења. Сега објасни што значи да се вклучат поголем број на движења. Телото се штити од повреди, точно, да. Со генерално сите силови вежби кога се задаваат, телото се штити од повреди. Мислам дека имаш еден концепт. Пренесување на телото во простор, точно, го кажав. Земјината гравитација е екстра сила, таа е сила која што влие на нас, ели? Па на пример работите чисто подскокнувања латерални, значи на левата страна, подскоци на страна, па подскоци на десна страна и така натаму, но што ќе се случи ако ставаме, може на втората слика да видите, ако ставаме на препрека или ластик кој што треба да се наведне човекот, па за да може да премине од другата страна каде што е другава пречка за подскокнување. На тој начин прави чучнување, значи употребува силина, чучнување, ексцентрична контракција, да не ја разглобувам целата слика, но употребува силина, значи ги вежба мускулите во чучнување и посем тоа ги придвижува и прави повторно експлозивно движење во подскокнување на десно. Па повторно се враќа, поминува под пречката, оди на другата страна, од левата страна има повторно пречка која што може да ја подскокне. Значи едноставно се задаваат различни движења кои што ќе бидат мотивација и за учење на движењето. Затоа што тогаш треба да се вклучат, или да се вклучат, да се активира свеста. Токму ова го барав. Значи вежби кои што ја активираат свеста. Не само сувопарно движење на мускулите. Одлично. Какви примери на вежби има? Брз ке бидам, веќе сме при крај. Какви примери на вежби има? Најверојатно го имате видено. Многу примери на вежби. Човекот е со боречки вештини се занимава и треба да биде снаодлив. Значи треба да биде снаодлив. И не само затоа што да биде снаодлив затоа што се занимава со боречки вештини, туку треба да биде снаодлив на фудбалски терен, тој што е фудбалер, треба да биде на одбојкарски терен, треба да биде снаодлив на кошаркарски терен. Значи во било кој спорт да го одберете, во маунтин байк треба да е снаодлив. Атлетика се генерално циклични движења, па може да се искористи заради разбивање на монотонност на тренинг, да се направат и функционални тренинзи, зашто да не, нели? Не мора само да работиме шут со нога за да подобриме сила на квадрицепс и слично. Можете да си ги погледнате овие видеа, поентата е дека пробува на вежбички кои што се интересни, мотивираат. Не знам дали оди добро видеото, да може би кочи или не. Да, добро иде. Супер. Сега
ја не препорачувам, нели, мислам, препорачувам интернет, препорачувам YouTube, но препорачувам филтрација на вежбите и на се она што е на YouTube. Значи не може да земете било што, туку треба да има точно цел тоа што ќе го земете како примерче. Сега дали оваа вежба каде што он пробува да направи некое соборување со нога претходно, ќе му давате на фудбалер? Не, нема потреба, нели? Затоа нема логика. Но ако мислите да разбиете монотонија, тогаш да, можете да ја дадете, затоа што во секој случај се вклучуваат мускулите. Поентата е дека треба да биде, нели, да има функција. Па може да се имитираат и движења од некој спорт, за да може да се зададат. Во принцип, овие движења не се едноставни, посебно на T-Rex, но може да ги задавате и на рекреативци. На тој начин ќе биде интересен тренингот, нема да биде постојано монотоно истото. Туку ќе сака да решат нова задача. Значи, ќе сака да стават во функција нештата и на тој начин да трансформираат својата моторичка способност, која што се нарекува силина. Одлична вежба на T-Rex, дури он ја скратува. Пазете, ова е захтевна вежба, каде што со кетлбели пробува да направи поскупнување, но оваа вежба за баланс, ја не можам да ја направам, а многу интересна. Во овој случај имате активација на сите мускулни групи кои што треба да направат задржување на воисправена состојба на нозете, но и на телото. И плюс додатно на тоа работи со некоја медицинка која што сигурно има 4-5 килограми и прави удари и сфрлување. Значи, тоа е комплексноста на овој функционален тренинг кој што пробува целото тело да го стави во тренинг, во услови на работа. Внимавајте, овие некои дел од вежбите се високо интензивни и не може секој на прв тренинг да ги постигне. И затоа така треба да се направи. Кога се задава за рекреативци, треба да биде со интензитет за рекреативци. Инаку ќе ги прегорите на првиот час и после тоа ќе имате лоша репутација. А може да се направи и белја, некоја од повреда. Белја од тип на повреда. Добро. Functional Patterns, така се нарекува YouTube каналот. И што би можело се да се искористи како... Професор, една препорака за подкаст, ако немате гледано на Rich Roll, Андрю Хюберман, тој човек од десна, што е феноменален лик. Невросајанс, неврологија, ако ве интересира, и science-based tools, предобро. Зборуваме за... Одлично, ајде шерни го во коментар, шерни кога ќе направам... Нереално, многу добар лик. Одлично, супер. Добра препорака, цена. Искрено не сум го слушал. Дефективно, треба да... Мислам дека ќе ви се допадне. Супер, супер, цена. Може да... Само да најдам еден момент, сакам. Само да го исфрлам. Што се може да се работи како тренинг за како функционален тренинг и во каков момент да се зададат вежбите? Ајде да пробам на овој начин дали ќе го симнем. Морам да сменам два компјутера, па на овој компјутер го немам. Ја немам како опција симнато книгата. Okay. Сакам да го објаснам концептот за следното видео што ќе го видиме. Тоа е пример за тренинг од фудбалски клуб Работнички, конкретно многу големо
искуство, мислам, позитивно искуство со работење на вакви тренинзи, затоа што дечките не сакаат да влегуваат во теретана или во сала, сакаат да работат надвор, вежбите беа интересни за нив, а на крајот ги ставивме во функција сите мускули и пробавме да направиме да има трансформација на мускулната сила во насока на заштита од повреди, значи подобруваме мускулната сила, но целта е заштитуваме од повреди. И сега основниот принцип, на пример, кој што го работевме беше, ќе видам, да, одлично. Основниот принцип беше дека работиме 12 вежби во станици. Работат двајца, значи во пар. 12 станици, отприлика 24 спортисти. Работат на секоја справа по двајца. Едниот работи 20 секунди, другиот работи 20 секунди. Следните 20 на секунди тој одмара. Некој принцип на табата метод, но со во продолжено време. Тоа значи дека високо интензивен тренинг е, со тоа што им даваме време или да се одморат. 20 секунди работат, 40 одмараат отприлика. 30 секунди работат, 40 до 50 одмараат. Зошто зборувам 40, ако работат 20 секунди, ако тренираат 20 секунди, а 30 одмараат, затоа што не може да почнеш веднаш да работи другиот, туку треба овој да се симне од справата, па вториот да се намести, отприлика поминуваат 30 до 40 на секунди. Но, сите се анимирани, сите се ангажирани, сите работат во свое темпо, многу интересно. Значи, некој може да направи, гледате првата вежба, склек на TRX. Некој може да направи 10 склека, некој може да направи 20 склека за 20 секунди. Значи, оставаме да биде индивидуален тренингот на тој што на секој посебно, иако е со собствена тежина. Нели, број 2 правам наскок, број 3 се работи еве во вис, подигнување на нозе, и се ако ги гледате и вежбите, на пример првата вежба е генерална стабилизација на цело тело, но трансформација најмногу на пекторалната мускулатура, ова се скокови, знаеме дека се за нозе. Третата вежба е повторно за стомачен зид, значи за медната мускулатура и за нозе. Четврта вежба е стабилизација или баланс на нозе. Нели, нозе се вклучува. Пета вежба, може да приметите, едноставно подигнување на пробување на качување на јаже. Но, за да отежниме вежбата и на некој начин и да се олесни, не може секоја се качи или на јаже, па пробува да стиска со притисок прави или подпора со петите. И на тој начин се вклучува задната ложа или мускулите од задната регија на нозете. Значи, комбинација на повеќе вежби. Ластик, TRX за грб, поскокнување со јаженце, влечење. Еве, влечење, го спомнав. Ланджис или чекори со подкревање, со работа на раменскиот појас. Се разликува вежбата број 11 од вежбата број 6. Овде е само ластик и стегнувања, а на 11 има промена на правец со проба да допире, да допре долу. И сега не ги објаснувам, ова се примерчиња на вежби кои што, нели, следни 12 станици, тука имам 4 типа на тренинг кои што може да се комбинираат, имаат многу вежби, не се овие единствените, но принципот на работа е секојаш дека треба да приметите ако некаде се вклучува некоја мускулатура повеќе, следната вежба да вклучите некоја друга мускулатура. Го објаснив интензитетот на обтоварување, секој во своја темпо, отприлика 20 до 30 секунди по вежба, може еден да ја работи, значи да наместите 10 до 12 станици, ке почетници може да биде 5 до 6 станици, повеќе мислам дека нема ефект од искуство се покажало. Се работат, например, колку вакви круга. Два круга се отприлика 30 до 30 на минути, три круга сме работеле за 40 до 50 минути. После тоа, ако направите муавет и видите што се случува со спортистите, ќе приметите дека тие се навистина заморени, телото го ставиле во функција, пробале да работат на силова издржливост. Ова е веќе силова издржливост тука, со тоа што има компоненти на експлозивност и на максимална сила, но генерално кога ќе зелемеме, тие работат на силова издржливост, ја вклучуваат малтене цела мускулатура од телото и на тој начин се прави заштита, ние заштита од повреди. Таа година кога првпат почнав да работам функционални тренинзи, можеби така се погоди, не знам, но немавме никаква повреда кај спортистите од нормално удар од друг играч, тоа ќе биде некој вид на повреда. Како би изгледало на терен?
на терен, доколку се, нели, се стави во функцијата. Ме слушате, така? Да, да, да. Доколку се изорганизира на терен, тоа би може да изгледа на некој ваков начин. Не дека не може да биде во сала, може да биде надвор, може да биде во парк. Сум правил со тенисери функционални тренинзи во парк. Па имате бетон, трева, комбинација и слично. Битна е фантазијата на тренерот да може да ги, да ги, нели, склопи идеите што ги има за трансформација или за тренинг. Ова е конкретно првата година од функцијата главен тренер на бутнички на нашиот селектор сега. Супер успех на примерме. Секоја чест, нели, за европско првенство. Мислам дека ова 2013 или 14 година. На почетокот работиме некои вежби чисто за нозе. Гледате, не се тоа силни вежби. Тоа се се вежби кои што се во норм, со собствено тело, но сепак ги активираат мускулите и прават да има одржување на силовите способности. 12 станици ги местите, мора, би било убаво да биде обележено. И сега на почетокот ова е прв тренинг, па затоа ги викнав дечките од Karas for Training. Karas for Training порталот го знаете? Супер интересен портал за се што се однесува на спорт, тренинг. Karas for Training. Karas ни е пријателче, другарче, ептен. Karas е тренер на... Има видео едно кој што треба да го изгледате, ви го посочив снимен материјал со Karas, со Шани и со Огнен. Не знам со Огнен дали го изгледавте, тоа беше планирано за оваа недела. Да, да. Супер, одлично. Karas е кондициски тренер на репрезентација, фудбалска репрезентација на Македонија, моментално кондициски тренер на Екатеринбург, фудбалски клуб во Русија. Да влезете во Русија да бидете кондициски тренер е навистина супер. Инаку Интер Баку, Лудогорец, кој ги познава клубовите. Како и да е, ги викнав чисто да снимат и може да приметите кај ги обучувам моментално фудбалерите, затоа што им е прв пат да работат нешто вакво. И нормално, треба неколку тренинзи за да они се обучат. Па, например, некои вежби на јаже, бетл робот, јажево што е за влечење, не ги изведуваат добро вежбите, тоа може да се примети, но прв тренинг е. Склековина, TRX и слично, Крсте Велковски, Сараево, мислам дека играм. На почетокот бара многу ангажман, затоа што и низ учењето ти активираат многу голема мускулатура. Но понатаму, нели, ке ги знаат вежбите и можете да уфрлувате секој пат по некоја нова вежба. Па нема постојано да учат, туку ќе учат, например, една до две вежби на секој тренинг, а сепак им биде интересен тренингот. Значи, поентата е да биде интересно, да ги стават мускулите во функција, да има трансформација, да има ефект од тренингот, да не биде само бадијала да го работат и вие точно да знаете што со тој тренинг. Во меѓувреме читате, правите, се усовршувате, адаптирате тренинзи за различни спортисти. Например, медицинкава, едната медицинка, три медицинки скинаа за три тренинга. Ако може приметите, удираат со медицинка во на земја. Ова е тотално недобра изведба на, на јаже. Така да ми скина неколку медицинки, на крај моравме да изфрлиме. Мики Петрович, може да приметите медицинката, овде правевме симулација на изведба на аут. Со тоа што со медицинка пробувам да ја истрансформирам силата за изведба на аут, медицинката е 5 килограми, но да ја удират медицинката од, од под, нели, за да може да им се врати и повторно да направат во рок од 20 секунди одреден број на, на повторување. Супер вежба, симулира аут, подобруваат изведба на аут, ставаат во функција цела мускулатура и едноставно има ефект.
Вежбите за мевна мускулатура и за грбна ги задаваме скоро секогаш. Како што кажав минатиот час, е супер да се работа, затоа што едноставно кај некои спортови ова е многу потребно. Јас имам да кажам толку. Имате ли прашања? Не. Професора? Да. Имав прашања некои на кратко во врска со лекциите. Од почеток сите што почнав да ги учам, приметив дека не можам да ја сватам суштината само со читање од книгата, но ми стана појасно кога почнав да ги слушам предавањата, па сакав да ја прашам дали е тоа доволно, зашто некако книгата ми е многу сложена и не можам да ја сватам целта што сака да кажи суштината. Намерно ги концепирав предавањата на овој начин, чекај да исклучам. Книгата е супер.